Добър ден и благодарам за присутството и за така и за програмата за денешната конференция. Се надявам дека овие насоки които ги изслушнете денес ќе ви користат, без оглед дали станува збор, дали сте представници од компанија, неговни сектор или владина институција. Јас сум Софија Спировска, работам во Duna компјутери. Како представник од компанија која што веќе долги години се занимава со компјутерски инженеринг, значи решение за печатање, изработка на софтвер, имаме некакво искуство во оваа област и кога правевме оваа презентација заедно со нашите колеги, значи од систем администратори, IT специјалисти и специјалисти за печатање и така натаму, решивме да ви дадеме некакви насоки со кои што може да го подобрите вашето работење, да превзимате некакви еколошки активности, а тоа да не биде наследна нели на деловното работење и она што што е ваша основна дејност. Како што кажав, потребно е некаков баланс да најдеме во бизнисот или во работењето на невладината организација или институција. Значи, кои се оние мерки кои што може да ги преземете сега, а тоа да не биде за сметка на остварување на профит или оперативноста на компанијата. Значи, треба да се најдете негде во средина и ќе ви кажеме, ќе ви дадеме насоки како ова да го постигнете. Се надам дека оние веќе кои што ги изгонили овие цели или на крајот на презентацијата може ќе кажете, веќе сте во оној круг каде што сврнувате добро работење и закрижите сега за сврна. Овој дел, може веќе некој од вас го слушате, беше вчера представен на конференцијата од страна на Microsoft. Нашите IT специјалисти велат вака. Доколку имате сервер во вашата компанија, потребно е да се виртуализира, односно препорачува да извршите некаква виртуализација која имате повеќе од 1 од 2, 3, 4, 5. Зашто е тоа така? Бидејќи сервериците се користат само 5 до 15% од времето кога се вклучени. Значи, меѓутоа, со сметка на тоа се користи потребното електрична енергија како да работат во полн капацитет. Токму затоа, доколку направите виртуализација, односно се користат така наречени софтвери за подигање на виртуелна машина, на кој што на еден хардвер може да работа, да речеме, 2, 3, 5 виртуелни сервери, можете да постигнете заштеда од аспект на електрична енергија, со тоа и финансиски средства и секако емисија на CO2 во околината. Има и една статистика од VMware, која што меѓу непознатите производители на софтвер за виртуализација. Ако одите на нивниот сайт, може да најдете и неки извештаи кои што се подготвени од Гартнер околу важноста на оваа тема. Понатаму, енерџи сејвинг полиси, што значи ова? Сите имаме компјутери во нашите канцеларии. И сега, што треба да направиме за да ја намалиме потрошувачката на енергија? Ова се многу мали чекори едноставни, тоа што буквално секој може да ги направи, не е потребно да имате некој голем опознавање од информационни технологии. Станува збор за стратегија за power management, односно кога компјутерот е активен, да се исклучи, или да преда во некој стендбај мод, зашто потрошувачката на енергија ќе се намали. И сега вака, да поставите компјутери, ги нема да бие сетинци, меѓутоа може да се стигне еден бесплатен програм, ЕЗГПО, ако одите на сайтот на Energy Star, таму има буквално насоки како може да го инсталирате овој програм, како може да се подесат со тие сетинци, за да се прави оваа заштита на енергија. Додека сите нови фонови компјутери и оперативни системи, кажи, на некој, веќе има три инсталирани опции, значи за Power Management, кои што само треба да се сертира. Е, сега, препорајќи од нашите IT специјалисти, така вака. По 5 минути на активност се исклучува екранот. Што значи? Треба да станете на кратко, значи не пробуваме за напуштање на работното место, не во кратко треба да станете со завршите нива работа. Треба да сертирате исклучување на екранот, зашто потрошувачката на енергија веднаш ќе ви падне на 50-60%. Ако имаме веќе 10 минути на активност, тогаш компјутерот автоматски ги преиде во некој стендбај мод,
зашто потрошувачката на енергија ќе се намали на 10-15%, додека по 15 минути на неактивност компјутерот кибернира, што значи потрошувачката се намалува на 2-3%. Е, сега, јас вчера ги гледав презентацијата, она што ме зачуди, од беше презентацијата на Данијела, која што правила истражување за Green IT, каде што вели, во истражувањето што го направила во македонските компании, само кои што ги правили на Иглеса, вика дека дури 30% ги остават во компаниите, компјутерите остануваат вклучени во текот на ноќта. Бидејќи тоа е сосема различно од нашата тело на работење и политики, малку ми падна чудно, меѓутоа тоа има и такви компании, бидејќи ли се дека нели од повеќето се случува што од аспект на заштита, што од аспект на нели сигурност на некои мерки. Така да, ако тргнеме од тоа, значи треба да ги исклучите во текот на ноќта, односно за заминување од работното место, сите компјутери, вклучувајќи ги нели и мониторите. Меѓутоа многу луѓе не знаат дека нели додека се на стенка и колегите трошат струја, а на ниво на компанија, односно во градата во која што се сместени нели компаниите и компаниите, потрошувачката на енергија може да изнесува дури 6%. Е сега речеме ги исклучуваме компјутерите, меѓутоа забораваме на нешто друго, на периферните уреди, значи печатарени, дефункцијски уреди и така натаму, кои што иако не работат, во текот на ноќта сепак трошат струја. Сега нормално ќе не треба да ти исклучат сервери или оние бизнис критични системи кои што се нели во нив исклучени, не сме да се исклучат, мора да работат ноќта. Меѓутоа, овие периферни уреди кои што не се многу важни, едноставно да може да ги решите, буквално не мора да имате некои софистицирани системи за пауза менеджмент, може да поставите еден таймер кој што ќе го регулира исклучувањето и вклучувањето, буквално по завршување на работното време ќе може да се исклучи, а во другите часови да се вклучи нели уредот. Понатаму, голем дел од работените во компаниите и организациите воопшто не внимаваат на печатењето. Прво од аспект на уредите кои што се користат и како целата таа флота на печатари, мултифункцијски уреди се не е оптимизирана. Меѓутоа и однесувањето на работените кои што нели печатат и генерираат некаква пауза. И сега имаме неколку корисни совети на кои што треба да внимаваме. Значи што многу важно прашање дали навистина обрвот на печатот во моментите. Да речеме, доколку добиете некаков имейл, вие веќе сте го прочитале, така да нема потреба истиот да го отпечатите за повторно да го прочитате. Понатаму, морате да внимавате како ги печатите документите. Што значи, пред да ги печатите документите, да се внимава на некакви мали генети, значи дали е добро сетиран, маркини, че дали се добро поставени, бидеќи кога ќе се печатите конкретно документот, истиот тој го спрва. Една статистика на Рико вика вака. Просечен работен генерира до 6 кани кои што се погрешно несоответно ќе печатени и тие ги фрла. На годишно ниво тоа изнесува околу 1430 кани. Значи тоа е повработен, така да може да направи на математика и да видите на ниво на компанија или организација колку се нели се продуцира вака фалку, кој што се фрла, значи не ни користи. Понатаму, значи документите може да се пратат по имейл на место да се печатат. Повеќето печатари, мултифункцијски уреди и така натаму има значи драйвер, лојачо драйвер кој што имаат интелигентни функции, што ги дозволуваат да печатате двострано. Значи кога печатате двострано, зашто другувате на картија, понатаму може да печатате 2-4-8 страни на еден од картија. Може да направите титинг, значи задржината која што сакате да ја печатите, да ја метнете на една страна, наместо на повеќе страни и така натаму. И ќе речете добро, или тоа е само хартија, меѓутоа, ако ви кажам, колку е потребно да се продуцира хартија, вака вика статистиката, потребни се 3 тони дрво, или тоа се вкупно 24 дрва, односно во просек. Некој за да се направи 1 тон хартија, и да се произведе тој тон карти, се троши онолку електрична енергија, колку што е доволно за едно просечно домакинство во текот на 10 месеци. А исто така, едно дрво кое што ќе се изтече за да се продуцира
хартија е доволно да одржи две човечки суштества или да услова да им обезбеди. Така да сега може да видите освен финансиските средства кои што нели пропаѓаат од однос на бюджетинето, имаме и нели заштата на имаме и позитивни практики од аспект на животната околина. Еден дел кој што го работиме во Дуна веќе со години се вика менеш спринг сервис. И тоа како што кажат, управување со печатењето и пропирањето во целата компанија. Најчесто се препорачува замена на, на многу посебни уреди за печатење и копирање и наместо тоа да се користи едно целопатно решение, кое што е врзано на некои договори за одржување. И сите тие договори за одржување придонесуваат и животниот век на, на опремата да се продолжи, кој што не е од аспект на, на животната околина е многу позитивно, односно многу почувствено влијање. Никоја заштитите, значи, кои што се покрива, е намалување на употребата на хартија, преку двострано печатање, печатање на хартија со помал формат, некои напредни опции има како скенирање, пратење на мејл или добивање фактови на мејл, со кои што скупниот аутпут се, кои што се генерира, се намалува. Така да од аспект на финансиски заштади, според партнер, тоа може да биде дури до 30% заштада, а секако покрај финансиските заштади имаме заштади на електрична енергија, на внутрешни материјали, на хартија, на други ресурси кои што се мене се поврзани со печатењето. Сега имаме да илустрирам пример, дека вака, дури и Energy Star, значи има направено истражување, дека ако користите еден мултифункцијски уред, значи тоа е да ние големи уреди кои што имаат цело едно, значи получуваат печатар, скенер, факт и копир, може да отварите дори 50% заштада, во однос на доколку ги користите или посебно сите овие уреди. Сега не знам дали може да се види, имаме една состојба која што е чисто дадена, што е илустриран пример. И ова е многу често може да се сретне во македонските компании или организации. Значи, типично, типична состојба каде што секој вработен мора да има печатар на, на својата маса. Што е тотално погрешно. И значи, оваа состојба вика вака. Например, имаме 10 ласерски печатари, имаме 2 факса и 3 копири. На оваа организација е потребно да прави некој месечен аутпут, односно се отпечатуваат месечно 50.000 страни. Има и такви организации кои што мора да, да генерираат на својата, согласно својата дејност, да речеме како банки, организални компании или социјални услуги, генерираат многу хартија на месечно ниво. И сега може да видите покава потрошувачката или во сивата покава потрошувачката на енергија и емисија на CO2. Меѓутоа ние викаме вака. Сите овие печатари, скенери и копири може да се замени со пет мултифункциски уреди. На сметка на тоа ќе бидат поставени соодветно на целата организација, значи да бидат достапни за секој вработен. Наместо секој вработен да има печатар на својата бюро, ќе треба да пропишачи 2-3 метри да отиде до мултифункцијскиот уред, да се ги земе таму документите, тоа е единствената разлика не за што е за вработените. Истата та, овие пет мултифункцијски уреди ќе продуцират и отколку страни, колку што е потребно на организацијата, во овој случај, 250 страни отпечатени месечно. Меѓутоа, ако направите споредба помеѓу годишната потрошувачка на енергија и емисијата на CO2, значи веднаш е видливо дека станува збор за 70% заштада, значи се отварува со ова решение. Е сега само како илустрација, ова е еден пократен линк nina.mk.com.mk.com ќе ве однесе на веб страната на РИКО, каде што има еден калкулатор за аутпут кој што се генерира нели со печатање и може да видите кога ви зашто се кои отварите, може да месете која е вашата моментална состојба, колку печатари, скенери и така натаму, какви уреди имате во вашата компанија, дали печатите во боја или нели црно бело, и колку картија генерирате на месечно ниво, нели ќе свалите некој просек. И ќе ставите ваши побарување, дали еден, два, три мултифункцијски уреди ви се потребни, и со избор на отпечатени страни во текот на месец,
там е калкулатор, веднаш ќе ви прихвате кога заштита може да оставите во од аспект на потрошувачката на енергијата, тоа е финансиски средства и секако емисија на CO2 во околината. И сега, што треба да внимавате кога би купувале нов хардвер? Најчесто препорачуваме производи кои што ги исполнуваат овие стандарди, од аспект на нели да бидат еколошки, зелени производи, со енергетска ефикасност и да нема некои штетни материи. Energy Star, најмногу најверојатно мислам да препознавате овој знак, станува добро да узнака за енергетско ефикасни производи. Денес е доста популарен, повеќе да производи, нови производи, веќе ги задоволуваат овие стандарди на Energy Star, односно. Има над 2600 производители со 40.000 регистрирани производи кои што го носат овој стандард. Која е разликата да се користи производ кој што е енергетски ефикасен и кој што не е енергетски ефикасен, па многу едноставно. Имате исто така на Energy Star калкулатор, кој што може да достанете, само што може да е еден екзел файл. И има предефинирани параметри. Увек малку адаптиран за американскиот пазар, меѓутоа е доволно за да добиете слика во поглед на заштитата која што може да остварите. Потребно е да внесете само параметри за вашата компанија или организација, значи внесувате колку десктоп компјутери имате, не знам колку се гледа, меѓутоа левата колона станува збор за вредите кои што ги имате и количината, значи бројот на компјутери треба да го внесете, бројот на печатари, копири, мултифункциски уреди. И калкулаторот веднаш ќе ви даде пресметка од аспект на трошокот за енергија, колкава заштета се остварува за целиот животен век на производот, овде, например, тоа е направено на 4 години, и колкава заштета на, односно колкава е на малата на CO2 емисии. Во случај со 20 десктоп компјутери, 20 монитори, 40 лаптопи, 5 мултифункциски уреди на годишно на целиот животен век се остварува некоја заштета од 1500 долари. И секако нели тука е значена и намалена емисија на CO2. Исто така, уште еден регистар на зелени електронски уреди, ЕПС, кој што малку по-широка смисла ги оценува производите. Значи, освен енергетската ефикасност, која што е криена од Energy Star, тоа е едно од побарувањето на оваа агенција која што прави сертификација на зелени уреди, се грижи за повеќе параметри кои што треба да ги исполнуваат производите, потоа да имаат штетни материи, значи да те рокат компајан, понатаму компанијата да се ISO 14001 сертифицирани, да се внимава на пакувањето, односно амбалажата, да не е одвишок амбалажа, кој што така не да дадува во околината. Значи, буквално се грижи од почеток до крај на животниот век на производ, така да не сите производи исполнуваат овој сертификат, има добиено, за тоа е најдобра статистика, дека до сега има 2830 производи, значи овие производи кои што веќе имаат ова признание, се помеѓу значи нај како да кажам, зелените ситуација компанија еколошки од Свистани, кои што внимуваат за сега дозат на производство и на крај на животниот век на производот. Само како да една илустрација, тука е важно за производите нели да се енергетски ефикасни. Ова е еден нов печатар од Кико, кој што не е ниту ласка, ниту инкјет технологија, тука станува збор за нова гел технологија, поради самиот факт што нема вличка која што треба да се закрива, троши многу малку енергија, или пак кажано, троши колку една сјаница. Колку за споредба, ласерски печатар троши 13 пати повеќе, односно колку 13 сјаници. Исто така, ова е мекминиот епор, значи кој што има добиено ЕПЕАТ ВОЛД сертификат и троши во хибернација само 13 вати. Не викам дека треба да ги користите овие производи дали по тоа, меѓутоа, кога ќе купувате следниот пат, проверете какви производи
на какви производни станувати, како што да е регистрарот на, на клет, каде што буквално може да пребарувате по производители или по производи, да видите дали ги спонуваат или овие барани. Секако, мора да се внимава и на материјалите, кои што сте направени производите. Може би веќе ви е добро позната директивата на Европската унија доказ, која што се обидува да забрани значи, одредени штетни материи од, од регистар. Оваа директива е донесена 2003 година, меѓутоа стапи на сила на 2006 година, така да во Европската унија нито може да се произведе, но се веќе увезе производ, кој што не е, не е робот комплаен. Во Македонија се уште не е донесен ваков закон, меѓутоа ако имаме среќа да ги користи нисите уреди кои што користат во Европската унија, тогаш можеме да кажеме не дека повеќето нови уреди немаат вакви штитни материи. Меѓутоа треба да се внимава кога купувате стари или реферирани производи, ако сте произведени пред стапување на сила на оваа директива, бидејќи може веќе да има штитни материи, бидејќи не, не се покриени со оваа директива, така да внимавајте на вистина на какви производи купувате. Ова е станува збор за зелени набавки, доколку има некој од јавните институции е доста користен сайт, станува збор за сайтот на Европската унија, кој што има све поголеми иницијативи за зелени јавни набавки. Може да видите Bayern Green Handbook, станува збор за приграчник, кој што дава насоки при јавни набавки од еколошки аспекти, тоа не само на хардвер како премалку, и други на друг аспект на градби, набавка на канцеларски мебел и така натаму. Ова е второ издание, на клиниот лин може да, да се симне, сега може да пишете наукавно на Google и Украин Public Procurement, директно се јавнате на сайтот и ќе може да најдете многу корисни материјали и насоки, што не се само важни за, нели, за јавните институции, туку и да се која компанија која што не се грижи за животната околина. Оно што ние го препорачуваме секако, кога се купува производ, да внимавате вашиот добавувач да ви обезбеди сервис. Зашто е тоа важно? Бидејќи редовно и добро одржување го продолжи животниот век на производот. Гледате секогаш да добиете гаранција за производот, значи најмалку една година е нели препорачливо, доколку добиете 3, 4, 5, тогаш сте сигурни дека тој ќе биде добро одржуван и сервисиран и ќе ви трае во текот на тие години. И секако на крајот на животниот век треба да се рециклира, всушност тоа е и ова темата на, нели, на оваа конференција. Така да само за крај еден заклучок кој се користи за бизнисот. Значи, прво заштита за пари, без оглед дали станува збор за, за компанија, институција, неважен сектор, значи со ова се остварува некаква заштита за пари. Преку овие активности кои што се преземаат, се прави, да се покажува вашата грижа за животната околина и на вистина влијаете со тоа што нели ќе се намали потрошувачка на енергија, на емисија на CO2, потрошни материјали кои што исто така се вртани, нели со загадување и кои што влијаат на емисија на CO2. И секако се подобрува имиџот, односно градите една позитивна слика и покажувате вашата демонстрирате општествената одговорност, тоа што покрај тоа што вие на вашата компанија директно, секако правите влијание и индиректно на вашата поширока околина. Thank you.